Пред да дојдат на власт, организираа паркобрани, гушкаа дрвје, критикуваа дека Скопјено и Македонија се презагадени, фабриките немале заштитни филтри, а откако СДСМ и ДУИ седнаа во удобните фотели, заборавија на се. Но не заборавија да ја укинат акцијата Ден на дрвото, на што еколозите остро критикуваа. Една од критичните еколошки точки во Скопје е поранешната хемиска фабрика Охис, каде се најавуваше отстранување на отровниот линдан, кој ги труе жителите на Скопска киселавода и околните населби. Иако власта се пофали дека почнале да го чистат, ридови земја со различен степен на контаминираност и натаму стојат таму. Но освен линдан, анализите покажале и присуство на жива во почвата, која не би можело да се деконтаминира ако станува збор за високи концентрации. На само неколку километри од центарот на Скопје се наоѓа најжешката еколошка точка во Македонија, а тоа е некогашниот хемиски загубар Охис. Позади мене се наоѓаат двете депонии, малата и големата, кои натаму представуваат опасност за жителите на главниот град. За сега се работи само на малата депонија, но и тука работата оди многу бавно. За големата депонија, изговорот е сега дека немало пари. Тој гасне не пожар, ние сме довели до ситуација да си ја затруеме околината. Ние имаме затруена почва, сакаме да им обезбедиме храна и одвојуваме некои средства за екологија. И додека Охис чека подобро време за решавање на горливиот проблем, Скопје се трупа и со дивоградби кои никнуваат како печурки. Отстранувањето на дивоградбите, посебно во заштитеното подрачје кај Матка, и натаму останува отворено прашање. Дека нешто ќе мрдне од мртва точка, не се оптимисти ниту екологистите, кои се надеваат на подобро време. Наместо да екологијата ја ставиме како еден примарен момент, односно заштита на нашата животна средина, ние одвојуваме одреден буџет за тој сектор екологија и со тоа сметаме да готово сме го покриле. Не, напротив, сметам дека основна грешка што се прави низ годиниве е што воопшто не, било која власт не удира ударно на решавање на проблемите на животна средина. И загадениот воздух останува сериозен проблем кој досега не успеа никој да го реши. Со проблеми се соочуваат и најголемите природни езера. Второто по големина Преспанското има изгубено речиси 6 метри во висина, а во поплитките делови водата е повлечена и неколку километри. Владата ги замрзна парите со кои требаше колку толку да се подобри состојбата. Дојранското езеро, кое со изградбата на системо за дополнување вода, беше спасено од судбината слична на Преспанското, а сега и тоа е повторно загрозено. Пумпите годинава беа исклучени за да се заштеди струја, а каналите таму веќе се обраснати со вегетација. Па и поради енергетската криза, но и поради санирање на одредени дефекти, проблеми. Во колекторот на Охридското езеро, кој би требало да ги филтрира водите кои влегуваат во езерото, со години не е ништо вложено, па се случува од него да се излеат и фекалии. Низ Македонија и натаму има стотици диви депонии, а државата не презема ништо за нивно расчистување. Ова се само дел од еколошките проблеми кои може би ќе почнеа да се решаваат, доколку се формираше Фондот за животна средина, кој беше едно од главните ветувања во оваа сфера. Повторно ќе го воспоставиме Фондот за животна средина како гаранција дека средствата добиени од такси за животна средина ќе бидат наменети за проекти за подобрување на квалитетот на животната средина, а нема да се користат за комодитетот на администрацијата. Пишува во предизборната програма на СДСМ План за живот во Македонија. Сепак, повеќе од 5 години подоцна фондот го нема. Таксите секако се собираат, но никој не знае каде завршуваат овие пари. Годинава беше воведена забрана за користење пластични кеси, односно тие почнаа да се продаваат од 10 денари па нагоре. И за овие средства нема податок каде одат. Се обративме до Министерството за животна средина за да прашаме колку од програмата имаат реализирано и кој е најголемиот проект на кој работеле во изминатите 5 години, но оттаму не добивме никаков одговор. Ќе изградиме регионални центри за управување со отпадот во три региони. Ќе изградиме пречистителни станици за третман на отпадните води. Ќе обезбедиме поволни кредити за замена на еколошки застарени технологии. Ова се само дел од ветувањата во планот за живот, кои повеќе од 5 години подоцна останаа само на ќе.